Общините во Скопје вложуваат многу труд и уште повеќе пари на граѓаните во разобувањето на јавните простори. Како да има надпревар која ќе направи поубавно и поскап плоштад, парк или пешачка зона, се трошат стотици илјади, дури и милион евра по проект, за работи што имаат главно декоративен карактер да се уреди некој предходно запуштен простор. Во Обштината Аеродром беше направен паркот на езерата, Обштината Центар е направил Боемската улица, додека во Обштината Карпош има нов плоштад во Влае. Овие се само неколку од многуте примери на декоративни проекти и во овие три, но и во други општини од последниве неколку години. Па ако тоа е во согласно со барањата и потребите на граѓаните, тогаш е во ред. Меѓутоа, сепак, моје мислење е дека малце се и наметнати таквите барања на граѓаните од страна на локалната самоуправа, бидејќи има некаков вид на надпревар помеѓу самите општини. Цените повеќе се споменуваат во промотивна насока, дека е направено нешто скапо и убаво, отколку како критика дека нешто можело да се направи и со помалку пари. Парк од милион евра одекнуваше во насловите. Но која беше пораката што оваа звучна и атрактивна сума требаше да ја пренесе? Големината на сумата е наменета да му помогне на тој што ја пласира. Така што да, има тука еден промотивен елемент во кој гледате колку многу работи секако. Паркот на езерата е веднаш до спортската сала Јане Сандански. 4 базени, 2 водопада, 1 остров, соларно дрво, гейзери, патеки, клупи, игралиште, се за 60 милиони денари. Проект за кој градоначалникот Ивица Коневски во еден од своите отчети за работата, вели дека општината со него им подарила на граѓаните ново зелено катче. Поради многуте оброски, Коневски не можеше да ни одговори како може општината да подарува нешто што е платено со парите на граѓаните. Ниту и на другите прашања, дали смета дека трошоците се оправдани, дали немало други приоритети и дали основната задача на една општина е да постигне што повисок квалитет или да внимава на трошоците. Дилема што ја нема кај градоначалникот на општина Центар, Андреј Жерновски, например. Тој всушност беше силно критикуван за сумата од 440 000 евра потрошени за Боемската улица. Гранични плочки, калдрма, украси што треба да подсетуваат на скопското боемско минато, сето тоа во 79 метри во простор што може да се пропешачи за една или две минути. На критиките дека улицата чини колку 1 км автопат, градоначалникот одговараше дека материјалите и изработката се со висок квалитет. Јас спорам за објекти кои што се далеко пред се она што денес се прави во Република Македонија. Садно со мојот тим, со вработените си го поставивме условот да во центар се гради неквалитетно и ако нешто се прави квалитетно, тоа што да биде во општен центар. Но дали ако си имаат пари, тие мора да се потрошат? Не, јас не верувам дека ќе најдете некој градоначалник кој ќе настави среда на општина, а парите нема да ги потроши. Ќе најде начин како да ги потроши и зашто. Општината Карпош, поради многу фактори, меѓу другото и незиниот развој, како се градели на селбите, има помалку хронични проблеми во споредба со другите. Площадот Делфина е новата гордост на Општината Карпош. Чини 500 000 евра или колку буџетот на некоја помала општина од внатрешноста. Градоначалникот Стефчо Акимовски не беше во можност да одговори дали украсувањето и дотерувањето се става над другите приоритети. Граѓаните понекогаш се изненадени од тоа колку од нивните пари се потрошиле за некој проект. Па многу е, тоа е премногу. Но сепак и тие го предпочитаат квалитетот пред цената. Па нормално повисок квалитет да се постигне. Помали трошкови и квалитетно и помали трошкови. Па може би е подобро на квалитетни проекти. Зошто високите суми лесно се претвораат од контраргумент во аргумент за поддршка на проектите? Има никаков елемент на отчетност тука, но знаете како, парадирање со бројки не значи суштинска отчетност. И тука е разликата која што ние кога бараме отчетност, обично политичките, на локално ниво, политичките актери на локално ниво, објавуваат такви памфлети, да кажам, со реализирани проекти. Привидот за отчетност е вториот PR трик што обштините го користат за да добијат поддршка за своите проекти, покрај квалитетот. Со тоа обично се спречуваат дополнителни прашања, дали можеше да се направи повеќе за истите пари, земени од граѓаните и потрошени за украсни проекти на некои локации.